Здраво на сите, денеска јас решив да снимам како можете да направите времоплов во Майнкрафт. Еве, сега ќе ви покажам дека навистина работи. Еве, како што гледате, се стемнува, се разденува за 2-3 секунди. Од кога ќе го исклучиме, времето се останува до кај што дошло, до кај што се сменила. Ете, и сега веќе не се менува. За ова направите овој времеплов ќе ви треба прво блок, најчесто камен, потоа redstone, redstone papers или како да е ова, не знам како се вика. Добро, нема везе, го видовте како е. Копче, еден командни блок, мислам, да, и командни блок, потоа ќе ни треба рамка за слика, рамка за слика и да земеме сега командни блок. Стискате на Т, плюсата Г и В Е, таб 137. Еве ни го даде командниот блок. Прво сега почнуваме. Два блока вака. Тука ставаме слика и заборавиме сега да земеме часовник. Часовникот тука стискате кај секирата, еве ви го. Го зимате часовникот и вака треба да испадне слика. Потоа тука ставате, тука ќе ставите левер еден, една рачка. Или на англиски кажано левер. Еве, за да таа може да работи. Тука ќе ни треба redstone torch, што треба да го ставиме вака и кога ќе стиснеме на рачката да се изгаснува. Потоа тука ќе треба да ставиме еден командни блок, на него да пишеме Т И М Е, празно место, А Д Д 3000. И дом. 300, јас сум пишал 3000. Можете и на 300, али поспоро се мења времето. Сега ставате тука едни вакви, тука и поврзувате со redstone. Тоа треба вака да трепка. И како што гледате, еве, времето се мења. Сега тука ќе го исклучиме и времето више не се мења. Вака, кога ќе стиснеме, треба да се мења. А за да можете вака да направите, вие, ја вака го имам заградено, како што гледате, се наполнува лилјаци. Како што гледате, мене истото ми е тука, само ја од страна го заградив да личи како куќа, за да има поубав изглед. Еве, како што гледате, повторно работи. Ако сакате ова да го направите, едноставно е, зимате камен, ставате овдека, овде и овде, вака и го заградувате. Многу едноставно за да го заградите, ставате вака, потоа одите вака, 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 вака. Цело време вака да го заградите. Да го заградите целото. Исто и овде, ставате висина два блока. Ете така. Висина два блока, потоа зимате, сега сам да ги најдеме. Може и дрвени, сега ќе земам дрвени да не биде исто како тоа. Ставате овде, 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 поместите вака, вака. Овде, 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 овде и овде. Исто така наместите, ќе наместите се како што треба. Ете, потоа ќе земете вака. Тука ќе ставите едно и вака. Ќе биде потребно едно како подлога за да може да се ставаат другите. Вака ќе ставите. Потоа одите. Само да ги наместим убаво, ми зеза нешто. Вака. Јао, ме зезам. И вака, и потоа само ќе ставите вака. Ете го, ете ја машината за времеплов, еве како што ви кажав, ова само што го струшив сега. Ете ја машината за времеплов, машината за времеплов работи, се како што треба, исправна е. Ако ви се свиѓа видеото, ставете лајк, шер, subscribe. Тоа беше се за денеска. Чао!